Здравствен дом Велес денеска врши промоција на имунизација на деца од предшколска и школска возраст, со тоа што се делат промотивни информативни материјали, флаери, брошури и торби. Исто така, со населението се водат информативни разговори, секој може да ни пријде да постави прашања кои ги интересираат во врска со вакцините. Сето ова се одвива во склоп на активностите за недела на имунизација, која започна на 24 мај. Каква е моменталната состојба со имунизацијата во Велес? Во училишна возраст, да, во училишна возраст процентот е многу висок, 95 проценти и повеќе за одредени вакцини, додека во предшколска возраст опфатот е низок, значи нешто значајно се подобри, бидејќи извакциниравме сега во март месец голема група на деца над 2 години, кои заостануваа со ревакцинација, посебно за пертусис и за морбили. Од друга страна, ни заостануваат дечињата редовни од година, година и пол кои би требало да се вакцинираат, но се надеваме дека во најбрзо време, со поминување на големиот број настинки, респираторни инфекции, со оздравувањето нивно, да се вакцинираат и да се покачи процентот и кај нас во предшколска возраст.